Во спортскиот магазин Трибина Немнет телевизија, поранешниот фудбалер Сашко Бајлозов вели дека Општинската фудбалска лига во Валандово е фингирана и виртуелна лига, каде фудбалер со скршена нога дал гол. Кога зборуваме дали има Општинска лига во Валандово, за жал нема. Таа е виртуелна, реална, фингирана, фалсификувана до максимум од сегашниот претседател Славе Крстев и неговата компанија, тесниот круг. Таа фудбалска лига има само една цел: прибавување на материјални добра, делегати во собрание, комисии, патни трошкови. Доказ што е непобитен и што мислам оти тоа е еден од најголемите докази. Полициски службеник кој што работи на издавање на лични карти е пишан дека игра фудбал и дека е стрелец на гол, а тој во тој период има скршеница на ногата, ногата му во гипс и оди на штаки. Тоа може да го видите. Нема, сѐ е подкрепено со докази, нема тука ништо. Александар Дончев. Бајлозов во Трибина вели дека и судија дал изјава дека воопшто не судел натпревар. Друг доказ е судијата Славе Станиславовски, кој што доброволно сам ми се јави, оти не може да ги трпе тие неправди што се прават. Така. Се иземат од судии, не. Славе Крстев врши силување врз ОФС Валандово и врз спортските работници, судиските работници во Валандово. Силување, апсолутно. Што сака, тоа прави. Дечкото сам ми се јави, вика: „Јас ќе дадом изјава дека немам судено на ниеден натпревар.“ А Славе Станиславовски е во Комет системо го пише делегиран на седум натпревари. Еве, може да ја видите и изјавата. Уште един доказ само ќе забравам. Он има во Комето внесено судија, прати што си има внесено. На натпреварот ФК Бојмија, ФК Победа Валандово, судија е Буревски Илија. Добро. А во исто време судијата е играјач. Прашање испратевме и до Општинскиот фудбалски сојуз Валандово, но до емитувањето на прилогот во Дневникот на М-Нет телевизија одговори не добивме. Веќе утре ќе се одржи изборното собрание на Општинскиот фудбалски сојуз во Валандово.